Неправилностите од почетокот на мерката Мојдадава граѓаните ги пријавуваат на бројот 198 соопштија од Управата за јавни приходи. Од 1 јули 2019 година најзабележителни се пријавите за неиздавање на фискални сметки, како и за сметки кои што граѓаните не можат да ги скенираат. Најголем дел од пријавите се однесуваат на ресторани, маркети, мини-маркети, колониални продавници, фризерски студија и друго. Некои правни лица се пријавени и по повеќе пати, а има и општини за кои граѓани тврдат дека речиси ниту едно правно лице не издава фискални сметки. Најмногу пријави за недоследности има на територијата на Скопје и тоа најчесто во општините Аеродром, Центар, Чаир и други. Во Скопје пријавени се недоследности при издавањето на фискални сметки од страна на механичарски сервис, гостилница, трафика, бутик, перална за автомобили и други. Во општина Тетово граѓанин дојавил дека му била издадена фискална сметка за купен телефон, а неколку граѓани пријавиле дека фискални сметки не издаваат на бензинска пумпа, неколку маркети и кафе барови. Јавување за недоследности во повеќе продавници и кафе барови пријавиле и граѓани на Крива Паланка. Граѓаните ја известили Управата за јавни приходи за нерегуларности во Општина Охрид. Фискална сметка не им била издадена во ресторани на место каде се продавале билети за настан. Во Општина Прилеп граѓаните се соочиле со неиздавање на фискални сметки во продавница за храна, како и со издавање на невалидни фискални сметки од страна на мини-маркет. Бледи фискални сметки со нечитлив баркод забележали и граѓаните од Битола, Куманово и од повеќе делови од Скопје за што пријавиле на 198. Се почести се јавувањата за купување на производи од продавници кои што своите производи ги нудат и преку интернет, најчесто облека за што на граѓаните нарачаниот производ им се доставува без да им биде издадена фискална сметка. Мерката поврат на 15% од пресметаниот ДДВ е од кориси на граѓаните и на државата. Оваа мерка значително ќе помогне и во намалувањето на сивата економија. Согласно пријавите и по службена должност, Управата за јавни приходи ќе спроведе интензивни контроли со цел проверка и утврдување на фактичката состојба на терен.